Власта е најодговорна за ескалацијата на епидемијата, а Комисијата за заразни болести треба да биде разрешена и смената, затоа што работи по политички диктат на Заев, обвинува лидерот на опозицијата Христијан Мицкоски. Верувавме дека се водат по Хипократовата заклетва, ама се покажа дека тие се водат по Заевовиот диктат. Повеќето се директори поставени од оваа власт, предводени од докторот со политички амбиции Караджовски. И може да се каже дека во најголема мера ги сервисираат потребите и барањата на Бихачка и Заев, наместо потребите на системот кој не покаже отпорност кон оваа деликатна здравствена ситуација. Затоа мора да биде разрешена оваа комисија и да се формира тело од непартиски професионалци кои нема да се водат од политички, туку исклучиво здравствени интереси на граѓаните. И додека Мицкоски го фали министерот за внатрешни предложен од ВМРО-ДПМНЕ Натја Чулев, затоа што и покрај како што тврди пречките од власта, работел и професионално и со резултати, власта има сосема спротивен став. Според СДСМ, Чулев е тој што треба да си поднесе оставка затоа што сметаа дека не постапувал за спроведување на мерките поради што се шири епидемијата. Чулев и Мицкоски немаат никаква почет ниту кон здравствените работници, ниту кон експертите од Комисијата за заразни болести, која наместо да ја подржат, бараат нејзино разрешување и со тоа сакаат да ги остават граѓаните на цидило, обвинуваат од владеачката партија. Лажната опуштеност на граѓаните, меѓу другото, се должи на изјавите на министерот за внатрешни работи дека нема да ги казнува граѓаните, со што веројатно и заедно со мерките за попуштање на строгите полициски часови кои што ги имавме, придонесе да се создаде една лажна слика кај граѓаните дека ете, кризата е готова здравствена и дека не може да ни се случи повторно ескалација на пандемијата. Така што ете вчерашниот ден и вчерашните бројки, за кои се надевам дека нема да се повторат, нека бидат добро предупредување најпрво за Министерството за внатрешни работи и министерот Чулев, меѓутоа и за граѓаните и за нас поединечно да разбереме дека болеста нема да исчезне и дека таа е тука. Спомнатиот од Мицкоски епидемиолог Жарко Каражовски воопшто не сакаше да го коментира барањето. Директорот на Здравствениот дом Скопје Виктор Исјановски, кој по функција член на Комисијата за заразни болести, вели дека се што треба сторил во рамки на својата институција и дека лично тој бара оставка од Мицкоски. Директорот на клиника Козле ни рече дека информации за комисијата треба да се бараат во министерството. Ескалирањето и зголемувањето на бројот на заболени и на починати од COVID-19 во комбинација со опуштање на превентивните мерки ги зголеми тензиите и обвинувањата меѓу двете политички партии. И додека власта смета дека граѓаните треба да помогнат и да се придржуваат до мерките, опозицијата обвинува дека власта неуспешно ја трга одговорноста од себе, а граѓаните ги почитуваат мерките, во што лично се уверил кога бил на интервју во Тетово за време на полициски час. Ограничувањето на движењето се почитуваше без никаков исклучок во периодот кога поминував низ градот и кога одев до таа телевизија, тоа е некаде помеѓу 19 и 19:30 часот во неделата, и кога заминував од градот, тоа е некаде околу 22 часот. Буквално Тетово беше празно и јас Тетово не го бев видел попразно од тогаш тој ден. Така што истовремено им симнувам капо и на граѓаните што заедно излегува многу поодговорни и позрели и посвесни од сите политичари заедно, вклучително и мене, сите, буквално. Последните 24 час, МВРО открило 562 граѓани кои не ги почитувале мерките за заштита, а двајца кои требало да седат во изолација и самоизолација не биле на домашната адреса.